и колачи кои до пред некое време ги гледавме само по социјалните мрежи и европските и светски градови, но веќе неколку месеци ги има и во нашето убаво Скопје. Виновници за тоа се собствениците на сладкарницата Sugarland, која се наоѓа во трговскиот центар Лептокарија, а во која нудат најразновидни благи за сечи вкус. Sugarland е бренд на висококвалитетни десерти, торти и колачи. Тортите и колачите се прават со висококвалитетно вистинско белгиско чоколадо и не се користи маргарин, но за да дознаеме повеќе од разговорот што следува. Се наоѓаме во Sugarland, но она што мене ми остави впечаток што не е ова типична македонска сладкар. Ака председави се заблагодарам што дојдовте. Имате можноста да видите прв медиум кој ја има посетено оваа сладкара. И се надевам дека ќе се допадна нашите колачи. Што се има тука? Има, гледам, многу преголем избор на нели на сладки работи. Меѓутоа ми објасни што се има тука и како се подготвуваат овие прибави колачи и торти што ги гледам. Така, значи имаме повеќе видови на колачи, како торти, така колачи и сладолед. Морам да напоменам дека сите колачи и торти и сладолед се произведуваат во Струмица, значи самиот бренд Sugarland постои во Струмица. Што се однесува до тортите, сите торти се произведени и направени од вистинско чоколадо, значи имате чоколадо, чоколадо, чоколадо и вистинско чоколадо. Квалитетот е најбитен. Што се однесува до колачите, имаме трилече, едно од по-популярните кај нас, традиционално, балмети, мока, тирамису, овошен колач. Нашата идеја е да сладкарството или нивото на сладкарство во Македонија да го подигнеме, со што ќе направиме една иновација во нови колачи и се надеваме дека ќе успееме во тоа. Како што кажав во најавата, ова е малку поразлична сладкара, значи не е она типична македонска што сме навикнати да гледаме, не знам, тулумби само и баклава, туку има преголем избор. Точно така, значи ова е помодерно сладкарство. Јас воопшто не ги поценувам и тие тулумби и баклави и тие си имаат убав вкус. Секој колаче си е посебно. Што се однесува до сладоледот, сладоледот се произведува за време на производството, значи се носи млеко директно од краварник. Се уште е топло него, 30-40 степени и подпосле се произведува. Што се однесува до вкусовите на сладоледите, не се користат ароми и бој, него пример сладоледот од лешник е направен од вистински лешник. Колку видови на колачи и торти постои во Sugarland? Што се однесува до тортите, имаме негде околу 15 видови на торти, а што се однесува до колачите, има преку 10 вида на колачи. Денови со денови пробуваме да направиме некоја иновација, нешто ново да донесеме. Нормално се зависи од пазарот. Покрај тоа што можат нели тука дојат да си купат, да си пробаат од колачите и тортите, исто така вршите испорака, може да си нарачаат луѓето торти и колачи за свадби, за родинени, за прослави. Така, освен ова што го гледате овде, вршиме и декорација, значи на роденденски, украсни торти, како и свадбарски торти. Сите тие се произведени на софистициран начин. После торта или после благо оди кафе. Тука имате кафе. Точно, да, значи освен тортите, колачите и сладоледот, тука имаме и кафе, го имаме брендот, хаос бренд. Оно во што останато се разликува оваа сладкара е тоа што е според мене најукрасената или најубава најукрасената сладкара или општо локал во Скопје кој што можеме да видиме. Сме можноста да видиме меѓу првите украсени, може и првите кафичи, ресторани, сладкари. Како и секоја нова година, како и сите кафичи, ресторани кои имаат желба да го украсат својот објект за нова година, така и ние се потрудивме. Има фирма која се занимава со години за новогодишно украсување и целта беше ете да донесеме, да направиме некоја дополнителна топлина во овој објект. И кажеме за гледачите на ексклузив, која торта или кој колач би им го препорачал, кој е најубавиот според тебе? Според мене најубава торта, јас што ја препорачуваме Орија торта, да, а во однос на колачите, баунти колачи. Ти благодарам многу. И благодарам што дојдовте да видите наши гости.